Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Оризопроизводителите започнаа со сеидба. Водата од хидросистемот Калиманци е пуштена во реките. Дури 90% површини се речиси подготвени, земјоделците со надеж за добра жетва. 70 кривични пријави поднесени за сторителите за случајот со трагедијата во кочанската дискотека Пулс. Меѓу нив и сегашни и поранешни министри, градоначалници, раководители, инспектори, полициски службеници. Универзитетот Гоце Делчев Штип денес го пречека 27-миот симпозиум на турската култура. Негувањето и истражувањето, промовирањето на турската култура во Македонија и светот, дел од точките на кои се разговараше со студентите и професорите. Општините Штип и Карбинци со редица културни настани. Штип се подготвува за Дефестивал, Штипско културно лето пропратено со концерти, изложби и представи. Карбинци за целовечерни концерти на Амадеус Бенд и Џенан Лончаревиќ. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.